пожар на сува трева се проширил и зафатил три хаварисани возила во Карбинското село Балван. На 4. март 2024 година, во 13 часот и 30 минути во секторот за внатрешни работи Штип, 48 годишниот РТ од Штип пријавил дека во неговиот плац во село Балван Штипско настанал пожар на сува трева, кој се проширил и зафатил три хаварисани возила. Пожарот бил изгаснат од екипа на територијалната противпожарна единица Штип.